На Марко другар. Да. Да. А, не промах. Se não estima, mal se duro, se zagre. Дурсе загреат малце се разбудим. На обрана ке ги падат, ке се изморат овие се малце. Само 6 деца се.
да. Се наштима. Дете ве добар организатор овој ночан. Нема толку за тоа. Ги прочитај ги, да. Гледаме како игра. Добре, се биве за сега са пресни. Дали бе, кресени на тројка закачи човече, не им иде шутов. Right.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.